Намалувањето на наталитетот и масовното иселување во изминатата декада го преполовуваат и бројот на студенти на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Годинава, повеќе од половина столчиња во амфитеатрите низ факултетите ќе останат празни, односно за 2565 слободни места се запишаа околу 1000 студенти или стотина помалку од лани. Но од ректорската управа велат дека се задоволни што успеваат да ја задржат бројката на нови бруцоши во последните неколку години на исто ниво. Сметаат дека во вакви услови ова е максимумот на студенти што може да го привлечат, поради што фокусот го ставаат на магистерските и докторските студии. Бројот на студенти, велам, е константен и не очекуваме подобрување, ниту ни е стратешка определба. Вториот и третиот циклус можат, претежно тука ќе се ориентираме и се ориентираме на странски студенти. На докторските студии моментално имаме 65 странски студенти, од купно 149. Значи, тоа ќе ни биде и понатаму, а ќе ставиме, нели, со влегувањето во таа Европската алијанса акцент на тие европски активности и европски проекти. Сепак, од ректорската управа велат дека радува фактот што техничките науки имаат позитивен тренд, а најголем број студенти, околу 160 или над 15% од вкупно запишаните, се на Факултетот за информатички и комуникациски технологии во Битола. Тие одлично котираат на пазарот на трудот уште додека студираат, велат од ФИТ. Ова година и покрај трендот на намалување на бројот на матуранти во средното образование, ние успеавме да запишеме повеќе студенти споредено со претходните 6-7 години. Не само завршените студенти, туку и студентите кои што се веќе во завршни години, во трета и четврта година, од нивните студии, многу лесно наоѓаат работа, а да не зборуваме, значи, со веќе дипломираните студенти, кои што, така што знаењето кои што го стекнуваат овде на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии е сосема компатибилно и модерно, така што многу лесно наоѓаат работа и во домашни IT компании, но и за странски компании. На Битолскиот универзитет има 10 факултети, една висока школа и еден институт, а студираат 4700 студенти на прв, втор и трет циклус студии, за разлика од пред десетина години кога студираа двојно повеќе студенти. Како и да се стекнете со неопходните и многу важни...